Малопродажната цена на бензините и на дизелот од ноќеска на полноќ се намалува за 3,5 денари, а на екстра лесното масло за домаќинство за 3 денари. Вака одлучи денеска Регулаторната комисија за енергетика. Според одлуката, новата цена на Евросуперот од 95 октани ќе изнесува 62 денари за литар. Евросуперот 98-ица ќе се продава по цена од 63,5 денари за литар, а евродизелот за 52,5 денари. Малопродажната цена на екстра лесното масло за домаќинство од ноќеска на полноќ ќе изнесува 41,5 денари за литар. Се намалува и цената на мазутот М1. Од ноќеска на полноќ, килограм мазут ќе се продава по цена од 24,4 денари. Просечната цена на суровата нафта на светскиот пазар изнесува 52,26 долари за барел, а курсот на денарот во однос на доларот 49,7 денари. Токму нивните движења придонесоа за корекција на цените на нафтените деривати.